работи се обединети и тоа е убавината на овој проект, затоа што се работи на создавање на и креирање на атмосфера која што ќе овозможи реална соработка и партиципативност на секој еден што се чувствува способен, важен да учествува во било какви проекти на градот, на Бутел, на сите. Тие средби децата учат како да се дружат, како да нема граници меѓу нив, како да се интегрираат едноставно во општеството. Франција јо на кто проект, домеќан ашт че не ти мотивуваме зонсит, не важдуеш мари че а тоа то мерен важдимиш ме мјете комуникува се пам важдиш јо ветам на сфера на афит, по нечдолој сфера тетка.